Ќе се откажат ли граѓаните од итен лекарски преглед? Се крчкаат нови измени според кои услугите на брзата помош во иднина најверојатно приватно ќе се плаќаат. На иницијатива на Министерството за здравство, итната медицинска служба во иднина од државна треба да помине во делумно приватна институција. Веќе е распишан и тендер за изработка на физибилити студија за оправданоста приватниот сектор да ја финансира и да стопанисува со брзата помош и со домашната посета преку јавно-приватно партнерство. Физибилити студијата треба да покаже дали ваков модел за овие две служби може да функционира и кај нас. Се бара начин како да ја подобриме ситуацијата, па затоа се размислува на примена на моделот на јавно-приватно партнерство за овие две служби. Овој модел функционира во последните 20 години во развиените, но и во земјите во развој. Информираат од Министерството за здравство. Ваквите најави за граѓаните се сѐ уште еден обид на државата да им ги извади парите од џепот, овој пат по цена на здравјето. И тамо некои правила има сега, не знам, до пети, не знам шо. Оште и брзата помош ако ја плаќаме, пропаѓаме, шо правиме ние? Работиме по 40 години и сега на крај па сите давачки на пензионерите. Пример, јас многу сум болна, имам притисок 250, некогаш не знам кај сум, а не да плаќам брза помош. Од итните медицински служби засега не сакаат да ја коментираат најавата на Министерството за евентуална приватизација на службата.